Министерката за отбрана Славянка Петровска и пратеникот од градовите на ВМРО ДПМН е Драган Ковачки. Денеска се соочија во Граѓанскиот суд Скопје, откако Петровска поднесе тужба за клевета и навреда против Ковачки. Според одбраната на Петровска, Ковачки сега ќе треба да ги докаже неговите тврдења дека бесправно изградената хацијента во Радишани е во собственост на Петровска, имот кој таа наводно не го пријавила пристапувањето на функција. Според Петровска, станува збор за лаги и невистини изнесени кон неа и тоа ќе се покаже преку постапката. Доказите ќе ги доставиме до судот, следува и второ подготвително рочиште и уверена сум дека судот ќе ја види вистината. Сите оние спекулации за наводно бришење на податоци од катастар и така натаму се само дополнителна замка во која што тужениот сам влегува. Покрај ова, Петровска го тужи Ковачки и за навреда, односно поради неговата изјава дека таа секојдневно користи седативи. Ковачки по денешното рочиште истакна дека наводите во тужбата на Петровска се сведуваат на образложение на нејзината здравствена состојба, додека неговиот бранител пред судот достави документи кои пратеникот ги добил од Цвиркачи, а кои според него се докази дека министерката навистина е собственик на хацијендата. Беа изнесени од наша страна доказите, меѓутоа ова е уште еден блет обид на министерката за одбрана. Гледате дека таа самата има доставено едно мислење, односно вештачење од психијатар, од специјалист психијатар со кој што сака да ја манипулира јавноста, односно за својата емотивна и психолошка состојба. Гледате дека и самиот премиер кажа дека тоа вештачење е само за потребите на судот, а не и за потребите воопшто, значи во текот на работењето. Следното подготвително рочиште за овој случај е закажено за 20 јуни. Потоа ќе се продолжи со главна расправа, на која подетално ќе се разгледуваат доказите, а ќе бидат испрашувани и повеќе сведоци. Сето ова следува откако претходно Ковачки на пресконференција обвини дека бесправно изградена хацијенда во Радишани е во собственост на Петровска, имот кој таа не го пријавила, а од собраниската говорница порача дека поседува потврда од специјалист психијатар, според кој министерката секојдневно користи седативи, со што ја доведе во прашање способноста за извршување на нејзината функција.